Што е убаво да се знае, доколку се доаѓа тука со работна виза преку ЛМИА програмата, кога ќе дојдете тука и кога ќе почнете да работите, не е пожелно да ја напуштите компанијата преку која што, нели, сте ја добиле визата, додека не добиете PR. Доколку нешто се случи во меѓувреме и поради икс причини вие сакате да ја напуштите компанијата, мора да бидете сигурни дека во рок од месец дена ќе најдете друга компанија која што ќе може да ви го продолжи процесот за добивање на PR. Доколку не најдете, а напуштите, ќе треба да се враќате назад, немате право повеќе да седите во Канада. Доколку сте фамилија, сите добивате визи преку носителот на апликацијата, меѓутоа повторно со некои ограничувања, децата добиваат студентски визи, нели, нормално за во училиште. Еве, на пример, јас добив исто работна виза, меѓутоа бев ограничена што смеам да работам, а што не смеам. Тоа е назначено во визата, значи, како што се сеќавам, немав право да работам во школи, немав право да работам, мислам дека во некои фабрики за храна и уште две-три места имаше, и сето тоа нормално додека не го добиеме PR-от. После тоа веќе ви е отворена цела Канада, можете да се аплицирате буквално каде сакате и што сакате да работите. Поздравче!